Pechčevskite vodopadi je celna golem broj posetitelji i krajna destinacija na planinarskite maršuti. Една од тие беше планинарската тура што викендов ја организираше планинарското друштво Катијица од Пехчево, а во неа учествуваа три планинарски друштва од Македонија: Маратон од Струмица, Јук од Валандово и Голачка Срна од Елчево. А со учеството на 20-тина планинари од туристичкото друштво Согово од Кюстендил, Република Бугарија, годинашно во издание на планинарскиот марш до Пехчевските водопади доби меѓународна димензија. Патеката долга 12 километри, успешно ја совладаа сите 50-мина учесници. Ги посетивме водопадите на Спиковски ендек, Црнодолски водопад и трите водопади на реката Брегалница, а потоа заеднички ја посетивме караулата на армијата на Република Македонија, каде беше направена кратка пауза, фотосесија и запознавање, меѓусебно дружење. За сите учесници во овој марш, во оваа планинарска тура, домаќинот обезбеди заеднички ручек, а се разви и дружба, се слушнаа гајди, гитари, се пееше, се играше, веселеше до вечерните часови. Следни активности на планинарското друштво Голачка Срна се маршот посветен на Свети Атанасий Велики, кој ќе се спроведе до селата Стари Нов Истевник и падините на село Тработивиште. Додека на 17. мај ќе земат учество на маршот, потрагите на разловечките востаници до село Разловци, кој е во рамки на прославата на разловечкото востание, организиран од Општина Делчево.